Горан Ѓоргановски, маркетинг директор на агенцијата КМГ, успешно организиран првиот камп Кирил Лазаров, се сумираат впечатоците и веројатно постои задоволство за добро сработената работа во претходните неколку месеци, кога кампот ја добиваше базата и кога во овие 7 дена беше се перфекционизирано, овие 150 деца да имаат максимални услови и да се сеќаваат на првиот камп на нашиот најдобар ракометар. Така. Имајќи предвид дека сме пионери во оваа работа и дека ова беше првенче на најдобриот македонски спортист, Кире Лазаров, мора да бидеме задоволни од сработеното. Нормално е дека, како и во секоја работа, оној што работи може да згреши и дека имаше некои пропусти. Користам оваа прилика да им се заблагодарам на сите учесници, да им се извинам за она што можеби сме го прогрешиле и после ова мора да гледаме напред и да ги сумираме впечатоците, да видиме што, да нотираме што сме прогрешиле. Исто така можам да кажам дека овој комплекс овде во хотелот Аквалина во Охрид и терените беа навистина прекрасно место за ова седумдневна дружење, да го наречам, седумдневно дружење. Морам да и пофалам и онај дел предводен од Кире Лазаров, спортскиот дел, кај што перфектно ги организира овој голем број на учесници. Времето исто така добро не послужи, фала му на Бога. Она што во оваа прилика сакам исто да го кажам е да им се заблагодарам на нашите партнери, кои што, ете, на некој начин ни ја дадоа довербата уште прва година да учествуваат со нас во овој камп и мислам дека и тие се задоволни од она што исто така го гледам од учесниците, а и нивните родители кои што дојдоа тука во хотелот Аквалина да ги видат своите деца, се презадоволни и веќе има прашуваат што би се случувало другата година, дали тоа би имало друга смена и можам сега да најавам дека според оној интерес што го имавме и оваа година, а и според она што го гледаме како интерес, дека следната година ќе имаме веројатно две смени и во која шема и во какви ситуации, тоа ќе имаме информации секако откако ќе се средат впечатоците.